Po Vučić, Srbija, lani su 3,5 milijardi evra stranske investicije. Sojuz su Rusija. Namignuvanje kon Evropska tunija i Peking, različni aršini za Ukrajina, nikoga žvo NATO. I on uspešno pliva na toj politici, međutim, sada sa agresijom Rusije na Ukrajinu, izmiču se ti stubovi polako. Da li srpski teroznalački službi se ušte se prisutni na makedonska teritorija, posle onoj upad vo makedonskoto sobranje, u koje bihme svedoci za instaliranjeto na srpskite tajne službe? Jesu. Pogledajte ko su ambasador. Ljudi, pripadnici bije. Upatenite tuka vo Belgrad smeta deka organizirani od kriminal vo zemljata stanal države zanet. Osnovni problem je kaj nas je prašenje na korupciju. Afera Palermo, test za ličniot i opštevstven integritet, кој ги штити обвинителите и судиите. Вие не сте јавен обвинител, министер и судија 8, 10 или 12 часа, додека имате случај. Битола како лична карта за македонската статистика. Таа бројка од 95 на прошлиот, 95.000 прошлиот и нешто повеќе или помалку, сега е на 85.000. Јас мислам дека сме ние едно општество кое што е многу нашминкано, кое што се плаши да ги демаскира проблемите. И Моджо е тука покрај нас. Србија втор ден по изборите. Победи прорускиот популист Александар Вучич. Оценуваат западните медиуми. Тој одговори, Србија останува војно неутрална, а Русија пријателска земја. Вучич освои три пати повеќе од својот ривал, екс-генералот Понош, но неговата Српска народна партија не успеа да обезбеди самостојно парламентарно мнозинство. Во кампања што медиумски значеше дека излегува од секој фрижидер, главно се подпираше на неговиот авторитет во јавноста и искористеността на сите ресурси на власта. Украинската гриза го принуди изборниот слоган, делата зборуваат, да го замени со мир и стабилност. Србија отвори некој од поглавијата во преговорите со Европската унија, но за него и натаму Косово е жешкиот костен на домашната и меѓународната сцена. Неговата регионална политика сега се подпира на отворен Балкан, со Албанија и Северна Македонија, но без Црна Гора, Босна и Херцеговина и Косово. Трилинг во Белград на фреквентната Княз Михајлова. Ставовите на нашите белградски соговорници ќе ги презентираме во некои од наредните изданија. Но во ова издание на Политичко обштествениот магазин за постизборната состојба во Србија и сублиматот на тема По Вучич, Вучич. Зошто всушност официален Белград кокетира малку со Москва, малку со Пекинг, малку со Брисел и од време на време со Вашингтон? Pa dobro ste poređali, kako bih rekao, i izvor problema, a i neka rešenja koja Vučić daje kroz ovaj svoj desetogodišnji rad, a epilog smo imali te neke njegove ponude u tom desetogodišnjem radu kroz ovu kampanju šta je on obećao. On nije mogao na početku kampanje ništa drugo da obeća osim svojih dela. Ta dela koja je predstavljao radila su se pre svega o nekim infrastrukturnim projektima, završetak autoputeva, železnica, čuvenog Beograda na vodi. To je maksimum koji on mogao da ponudi srpskim biračima. U drugoj fazi, kada se desila agresija Rusije na Ukrajinu, onda je došao u iznuđenu situaciju da počne da nudi biračima stabilnost. Ne samo što je ponudio tu stabilnost biračima Srbije i građanima Srbije, čini mi se da je pre svega ponudio stabilnost Evropi, Evropskoj uniji i zapadnom delu sveta, jer on ne može sa političkom postavkom, kako ste vi rekli na kraju vašeg pitanja, a to je da lavira između Moskve, Brisela i često i Vašingtona, u tom laviranju on je prihvatio onu staru politiku koja je još instalirana za vreme Koštunice i Tadića, četiri stuba spoljne politike,
i on uspešno pliva na toj politici. Međutim, sada sa agresijom Rusije na Ukrajinu izmiču se ti stubovi polako i on se obratio pre svega Briselu i Vašingtonu da on ovde nudi stabilnost. I to je maksimum koji on može da ponudi. Populizam kao nešto što pokušava da menja parlamentarnu demokratiju, da dolazi na njeno mesto, vladavine čvrste ruke, odnosno jakih lidera koji urušavaju institucije i preuzimaju sve u svoje ruke. Možda je to Srbija, nije jedina naravno, ali najbolji primer poslednjih 10 godina kako funkcioniše vlast. Dakle, postoji jedna jaka ličnost iza koje stoji stranka i koja podređuje sebi, dakle, sve institucije. Imate 81 godina, učestvujete na poslednjite izbori koji se održava tu kao u Srbiji, bevte delo od ekipata Nevica Dačić i socijalistite. Napravio me rezultat koji niko ne veruje, što Dulin i nije ne veruje. Da dobijeme 100.000 pojke glasovi nego pre 2 godine, vo vreme to na bojkot. A od gradot nas ne procenuvaja na 2,5-3%. Ja dobiv od koga stanav na čelo na izbornata trka za gradonačelnik 7%. Što beše motivo za vas, gospodine Fila, da vlezete u ova izborna trka za Belgrad? Pa motivo beše prvo Ivica Dačić zamoli, a to je po meni najjarni i najpametan političar u Srbiji. I nego ne možem da ga odbijam, to mi je kako sin. Ono što denujem možem da pročitam je deka Rusija raboti podlog period za destabilizacija ili defokusiranje na isprečuvanje na integracijata na Zapadnijat Balkan kon Evropska unija. Pa Srbija je onako najbolji poligon za provođenje ruske politike. Lepo ste rekli da ovde svi političari i svi analitičari i novinari polaze i tu stavljaju tačku kada izgovore rečenicu Srbija je presudno vezana za energetski za Rusiju i mi nemamo kud. I to jeste, kad bi se stvarno tu stavila tačka i kad bi bilo samo tako, ozbiljan argument. Vidite koji premijer ili predsednik bilo koje države, ukoliko je to baš tako, ne bi bio prinuđen da vodi politiku kakvu je vodi Vučić. Međutim, mi bi morali da prodiskutujemo zašto je to tako. Zašto je Srbija toliko i nedvosmisleno vezana za rusku energiju? Jer je iz zablude srpske politike i političari namerno ne žele da kažu istinu narodu i istinu građanima Srbije, šta se desilo 90. godina, šta se desilo 99. Predali su kompletan energetski sektor Rusiji 2008. godine u zamenu za tobože čuvanje Kosova u Ujedinjenim nacijama. I onda polazi se od te dve stvari. Te dve stvari su jedini argument svih političara, svih stranaka, svih analitičara, pa i novinara, nažalost, koji umesto da rade istraživačko novinarstvo pa da zahtevaju odgovore od političara. Zašto je to tako? Svi to prećutkuju i uzimaju kao suvu činjenicu, to je tako i to je nepopravljivo. Nije tačno da je nepopravljivo. Srbija čim bude rešila svoje pregovore do kraja dovela sa Kosovom, tog trenutka će se osloboditi i ruskih stega i u vezi sa energetikom i svim. Ako Srbija odluči iskreno da ide ka Evropskoj uniji, zar mislite da bi Evropska unija ostavila Srbiju kao neko pusto ostrvo, nas 7 miliona stanovnika, mala država, pa sigurno bismo rešili svoje energetske probleme u sklopu rešavanja evropskih energetskih problema. Pa nema samo Srbije energetske probleme. Ukrajinski rat je neke stvari otvorio. Do tada ste vi mogli da širite tu neistinu da su niši Srbija gas srpske firme, većinski. Ne. Jedan put je Vučić morao da prizna da su gasneti Gazprom vlasnici preko 80%. Mi nismo imali energetske firme. Znači, mi nemamo energetsku bezbednost. Ako vama Moskva drži energetsku bezbednost, onda ona vama drži ukupan sistem bezbednosti. Jer energetska bezbednost je temelj. Drugo, ako vi sad pogledate reakcije, ove posljedice rata,
da vama milioni flaša vina napunjenih stoji u skladištima, ne mogu da idu na tržište Rusije, da hrana ne može da ide tamo, ne može da ide ni u Ukrajinu, ni... Vi zapravo saznajete da je preko Sberbanke i tih aranžmana naša poljoprivreda, kao i Hrvatska, Bosanska, okrenuta ka Rusiji. Vi saznate da ruska uticaj nije samo mediji, nije samo propaganda, pojedini političari, ekscentrici i crkva. To je pre svega preko energetike, kao što je u Nemačkoj, kao što je u Mađarskoj, u Poljskoj, u Češkoj. Tako da, to je prvi veliki problem, da se onda zauzme pozicija protiv Rusije. Kako ćete zauzmete poziciju protiv Rusije, ako vaš energetski sektor u rukama Rusije? Kakve vljenije to na raznavačkite službi u okriranje, to na politikite? Ne ve prašam samo o Srbije, tu koje je u Makedoniji. Pa čekajte, isto. Zato što ti imaš na bazi tije izveštaje, ti je kreiraš politikat. Utvrduvaš koji ti se neprijatelji, koji ti se prijatelji. I nikoga što ovo politika, ne je to trajno. Ne je to ljubav među majka i sin, na primjer, i tako nešto. Nego jedan den vaka, drugi den po inako. Razuzdavački službi, osnov za jedna država da funkcionira. Bez Kajnas, bez Bije, i bez specijalnih službi vojnih koje imamo, neki možemo da opstanemo. Konkretno, prodor Rusije u Srbiju je počeo direktno otvaranjem vrata od strane političara i uticajnih krugova bogataša Srbije. U doba Koštunicine vlade, koja je u tom momentu dobila najviše novca iz Evropske unije. Znači, 2004. 2006. Evropska unija je zaista radila da primi Srbiju u članstvo. Počeli su pregovori i zastali su. A šta je problem Evropske unije koji sad pokazuju sa ukrajinskim ratom? Onog časa kad su zemlje istočne Evrope primljene, a to znači zemlje bivšeg Varšavskog pakta, Bugarska, Rumunija, Poljska, Češka, Slovačka, baltičke države, tu je primenjen jedan model takozvanih tabela. Oni nisu primljeni kroz dugoročne pregovore. To je bila politika proširenja, strah od Rusa i namera da se stvori bezbednostni koridor prema Rusiji je motivisao njihov ulazak. Znači, reći samo primjer Bugarski. Bugarska je kao postala članica, a onda je puno pravno članstvo odlagano 3 godine dodatnim uslovima za borbu protiv korupcije. Poenta je da te zemlje nisu prošle ozbiljne reforme, ali su dobili masovna sredstva, finansijska, predpristupni fondovi su tada postojali, digle su se infrastrukture, novi politički i ekonomski vladari, a u suštini društvo se nije promenilo. Da li srpski teroznalački službi sve ušte se prisutni na makedonska teritorija, posle onoj upad vo makedonskoto sobranje, u koje bihme svedoci za instaliranjeto na srpskite tajne službe? Jesu. Pogledajte ko su ambasadori. Ljudi, pripadnici Bije. Evo, mislite, drugo, pogledajte, evo, samo tu akciju, bilo je više. Upad u parlament je bio samo jedna od akcija. Slična akcija za potrebe Rusije izvedena je u Crnoj Gori. Takođe upad u parlament, dane izbora, a kasnije i dizanje tako naroda u odbranimo svetilje u ovom restoranu. Meni je visoki predstavnik GRU rekao, on je tu došao da spašava dvojicu koji su učestvovali kao oficiri FSB-a u Crnoj Gori, rekao, sve akcije koje smo radili preko srpske Bije su bile neuspešne. Su bile akcije preko srpske Bije. Dakle, tu od toga ne može niko da se opere. Ja razumem politiku političare, razumem da Zajev ne može zbog toga da ide u rat, da prekine odnose sa Srbijom. Morate nešto gutati.
ali je sigurno da je vlast Tomislava Nikolića i Vučića učestvovala u tome. Dobro je što se iz toga pokušao da nađe izlaz koji se zove Open Balkan, saradnja. To je dobro. Ako ti već nanesem neki bol, ajmo da imamo kako da se da nas ipak to ne odvoji za sva vremena, ali kažem, to je jedan od manifestacija koliko je srpska bezbednostna struktura pod uticajem i politička Moskve. Ogroman. Da li oni to sada mogu da rade? Mislim da ne. Da li odgovara Srbiji? Nikad nije odgovarao. Da li će odgovarati Vučiću? Neće. Jer njemu je izlaz, da u buduće ponovi nešto tako. Jer njemu je jedini izlaz to što on zove Open Balkan, nekog mini Schengen, regionalna saradnja. I on će ići tim putem. A ostaje sada stvar džentlmenskog sporazuma. Nekad će ga neki makedonski političari možda podsjetiti na to, nekad neće. To je sad stvar procjena, ali činjenica da je Srpska BIA učestvovala u organizovanju i dovođenju navijača, rukometaša i sličnih u parlament i ne samo u parlament. Može li da se napravi paralela pomegu invazijata na NATO vrs Srbije i ruskata ofanziva vrs Ukrajina? Pa na neki način može. Može da se povuče paralela, s tim što bih ja morao da objasnim malo na što sve mislim u okviru tog odgovora da može da se povuče. Mi u Srbiji moramo pre svega da prodiskutujemo zašto smo bombardovani. Znate, nije ni NATO pakt 99. godine zato što nije imao šta da radi, nisu imali druga posla, pa su odlučili da dođu da bombarduju Srbiju. A ovde se to objašnjava da su nas bombardovali samo zato da bi nam oteli deo teritorije. Nije to bila odluka ni tako brza, ni tako jednostavna da se odluči NATO na to. Niti je rat u Srbiji trajao samo ta 3 meseca. Počeo u martu i završio se u junu 99. godine. Prava paralela, ako mene pitate, je ono što je Srbija i Milošević i njegova politika i njegov režim što su radili susednim državama 90. godina, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Kosovu tadašnjem, na Kosovu i šta su radili s Albancima, to danas radi Putin i njegov režim sa Ukrajinom. To je prava paralela. A NATO bombardovanje jeste bila agresija i ja to osuđujem. Ali osuđujem dodatno NATO i Zapad, što nisu ranije nekako probali da zaustave Miloševića, nego su morali da dovedu do takvih eskalacija, pa da dođe do bombardovanja da bi se Milošević zaustavio. Gospodin Janić, bugarski od premijer Kiril Petkov neodavno izjavi deka ruski tajni službi rabotat za da ne se postigne dogovor među Skopje i Sofija, и дали всушност официјална Москва работи за договлекување на западниот Балкан во ЕУ? Код Македонија е специфична прича, слична е Србија во једном делу. Ако ви погледате ваше богаташе из 90-тих и почетком 2000-те године, то су људи финански везани за Москву и прање новца од Москве. I ljudi vezani za tajne službe, ovdašnje i tamošnje. Multigrupa, ruska koja je radila i u Bugarskoj i formirala Bojkova i te strukture u Rumuniji, ona je i tekako finansirala, na primer, investicije u Makedoniji. Drugo, Makedonija je brzo postala zemlja, već na početku Jugoslovenskog rata, lociranja NATO snaga. Što se direktno suprotstavlja, odnosno po strategiji Rusije, Makedonija postaje prostor od posebnog interesa, znači treba sprečiti ulazak u NATO ili ako već uđe, treba praviti nestabilnost, treba pokazivati da NATO nije rešenje. Jer glavni strah Rusije je bio za njenu bezbednost i ona je videla u NATO. Treća stvar kod Makedonije je što je to idealan primer da vi razigravate etnonacionalizme na tuđem terenu. I onda, Bugarska osporava postojanje makedonske nacije,
a Grčka osporava pravo na državu. У патените тука во Белград сметаа дека организираниот криминал во земјата станал државен занет. Имали спрега меѓу власта, подземните структури, но и судските авторитети. Основни проблем е кај нас е прашање на корупција. Тоа е суштина, борба против корупција, против организованог криминал. Може ли корупција без криминал? Не може. Србија во која влада е под земјето, мафијата, убиството на Стамболич, земунски клан, убиство на Джинджич, сега Белебук е актуелен. Добро, ти открија и немаме година и пол дена, немаме ни едно убиство. Сега имаш. Па добро, тоа е криминал, постои секад. А дали писателите се заробеници на политичкиот миг? Вие велите во Србија, ни еден писател нема пишувано за Сребреница. Dobro, bilo je nekoliko primjera, ali oni predstavljaju manjinu. I to sad ima veze sa onim piscima koji otkrivaju, odnosno bave se traumama iz prošlosti, koje su kolektivne traume. Ja sam bio deo jedne grupe, sada već sredovečnih pisaca i kritičara, koji smo antinacionalističkog usmerenja i recimo u našim knjigama i našim tekstovima smo se i takako bavili nečim što javnost ovde želi da potisne u drugi plan, sa čime ne želi da se bavi, a to je pitanje nasleđa 90-ih, pa između ostalog i zločin, odnosno genocid u Srebrenici, o kome se ovde ne govori. Problem je vrlo komplikovan. Ne je problem kaj na zadini je vovedime sankcije, nego jedino Rusija, Soveto, во Савет безбедности онемогучава Косово да биде таму. Ако ние ги изнервираме русите, тие ќе гласат поинаку. Или ќе се воздржат, као Кина што прави. Ние имавме една резолуција која предложи Велика Британија, дека сме Србите се геноцидни народ. Ја живеем во Србија. Ова е моја домовина. А Македонија ми е таткови. От тамо ми е татко ми и тамо сум јас. Али овде живеам. И не можам да речам дека овој народ во кој живеам јас е геноцид. Целосните разговори со дел од моите соговорници. Душан Јанич, политички аналитичар, Зоран Вулетич од Граѓанскиот демократски форум, како и книжевниот критичар Саша Чилич. Имате можност да ги проследите во некоја од наредните изданија на политичко обштествение од магазин Трилик. Одминато неделното гостување на министерот за правда Тупанчевски во Трилинг, аферата Палермо си добива нови драмски заплети. Патувањето на обвинителката Фетај на председателот на кривичниот суд во Кавадарци Нанев во Порто. Како да создава атмосфера, кучињата лаат, караванот си врви. Како да сме отрпнати на критиките на јавноста, од околината или што би се рекло, секое чудо за три дена. Дали е случајна галантноста на председателот на Фудбалската федерација на Македонија, Седини, инаку кадар на Муса Џафери? Кога зборуваме веќе за аферата Палермо, тука имаме проблем во кодексот. Може ли врни луѓе во судството и обвинителството да користат бенефити и при тоа да бидат во друштво со високи владини функционери? Видете, корупцијата според сите дефиниции не може да ја дефинирате. Најприфатена корупција е дефиниција за корупцијата вие кога се присвојуваат јавни добра за приватни потреби. И таа е упатена како дефиниција најгенерална. Зошто го велам ова? Затоа што таа е многу флексибилна и вие не може никога да го ограничите и да му кажете ти сега не смееш да пиеш кафе со тој, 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 тој или не смееш да седиш со тој, тој, тој. Меѓутоа, не може да одите заеднички на собиранки или на гледање на никакви надпревари, да престојувате тамо денови или сати заеднички да се дружите. Сепак, вие кој извржувате никаква функција на јавен обвинител,
на министар, на судија. Вие не сте јавен обвинител, министар и судија 8, 10 или 12 часа, додека имате случај. Вие сте со таа функција и со таа етика и интегритет, се додека не си ја затворите вратата дома. Вие нон-стоп се носите со таа функција и тоа е суштината. Не престанува со текот на работното време. Така да дали тука гледате манифестација на мок или отсутство на професионален и етички критериум? Јас не би рекла дека ова е манифестација на мок. Јас би го рекла ова второто, дека постои отсутство на етички и морален критериум, бидејќи не можете вие корупцијата да дефинирате ова треба, ова не треба. Меѓутоа, генерално мора да се стават во некаква фреймворк, во некаква рамка. Овие работи за да точно имаме некакво проширување на нашиот мозочен достиг, што значи навистина корупцијата, во буквален смисол. На почетокот разговорот детектиравте слабост во однос на транспарентноста на институциите, особено на високите владени функционери, па и делот судската власт. Дали тука со тоа се остава простор за сомнеш и можност за да постои обид или сомнеш и тука за некако вид на корупција? Дефинитивно. Вие ако немате транспарентноста и не се дава отчет, значи кога зборам отчет, не може значи да се дава отчет само на телото кое што вас ве поставило. Ова кога го зборувам за сите власти. Значи вие ќе дадете отчет на телото кое што ве поставило. Меѓутоа тоа не значи дека не треба да се поднесе и транспарентна сметка и доколку прашаат новинарите да се прикажат не само вербални докази, туку и материјални докази. Значи транспарентноста е нешто кое што е столбот за да се почне сериозно борбата со корупција. Дали ова ќе се заврши како и сите други афери или скандали од типот секое чудо за три дена? Тоа ќе биде многу страшно ако се заврши секое чудо за три дена. Бидејќи ако не се обелодени што се случува и како се случува, ние праќаме пораки на граѓаните дека едноставно ако тој или тие си ги прават овие чекори, зошто па јас да не ги правам? И се праќа многу лоша порака. Само 10% од граѓаните им веруваат на судиите и обвинителите. На што се должи оваа лоша слика? На спрегата меѓу судската, извршната, обвинителската власт, бизнес елита? Видете вака сега. Значи, тоа се должи на све што се случува. Зашто? Заради тоа што сите тие извештаи кои што ги дава највисокото тело за борба со корупција, никако ние ги, односно не ние, него секоја власт која што ќе дојде, не оваа и предходната, ние све вербално кажуваме дека тоа е имплементирано, све е окей, дека се работи, ама резултатите ги нема. Кога овие ве евалуираат, ги нема. Друго нешто кое што сакам да напоменам. Ние сме ги ратификувале сите меѓународни конвенции за борба со корупцијата. Меѓутоа, не се применуваат. Верувајте ми, не се применуваат. Значи, ратификувани се вие малку подлабоко, значи, затоа велам, потребни се работилници. И тоа не на луѓето кои што се во кабинетот. Потребни се работилници на министрите. Значи, да знаат кој ќе формираат тим во нивниот кабинет. Или луѓе кои што работат на оваа проблематика. Вакво ништо да не се повторува повеќе. Од тие причини, и од тие причини ќе бидеме и 10, и 8, и 6, додека ние не си го најдеме проблемот во нас. На крајот, каква разврска очекувате од расветлувањето на случајот со Палермо? Тоа мора да почекаме. Значи, тоа мора да почекаме. Јас не знам кој би знаел, се надевам дека ќе биде согласно меѓународните стандарди, ќе биде едноставно транспарентно и сите да бидеме уверени дали било направено нешто спротивно од кодексот или не било. Во моментов не можам ништо да кажам, бидејќи никој не ги вида ниту еден материјален доказ. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Ви благодарам и вам. Поштовани гледачи, Трилинг го продолжува серијалот на разговори со градоначалниците во Северна Македонија. Мој следен соговорник е градоначалникот од Битола, од Општина Битола, доктор Тони Конјановски. Добро дојдовте и благодарам што дојдовте од директно од Битола.
Господин Конјановски, колку жители во моментот има Битола и дали е запрен тој процес на депопулација во градот? Па, според преце, благодарам на поканата, на вашата ценета емисија, на вашиот медиум, кој на вистина доста пратен и гледан. Чест ми е да учествувам во вашава емисија. Битола е еден од градовите во кој се лоцира, кој се апострофира како град со најголем одлив. И таа бројка од 95 на прошлиот, 95.000 прошлиот и нешто повеќе или помалку, сега е на 85.000. Така, лоцирана како еден од градовите во кој најмногу е депопулацијата. Тоа не е нешто невообичаено, имајќи предвид дека Битола е и традиционално иселенички крај. Битола преспа, преспанско-пелагонискиот регион. Меѓутоа, на што разговаравме со вас пред малку, структурата на оние кои заминуваат е са нешто поинаква, заминуваат млади луѓе, заминуваат образовани луѓе, високоедуцирани луѓе, кои ова цела ситуација не им погодува, и а младите се и такви, значи не може да го чекаат ова темпо кое споро се движи, нашиот пат према Европа, и брзат. Претежно се иселуваат во Западна Европа. Целиот тој регион Преспанско-Битолски е познат по тој процес на емигрирање, особено пред неколку години тренд беше да се замине во Австралија. Дали ниту отворањето на индустријската слободна зона, привлекувањето на странски инвестиции, не ги предомисли, особено младите квалификувани кадри, да останат во Битол? Па, индустријската зона Жабен е еден од успешните проекти, успешна приказна во Битола. Од 2013 година, за жал, до сега нешто друго и скоро да не сме виделе. Тоа е огромен потенцијал за вработување на битолчани, не само од битолчани, него од регионот. Со максималната бројка која имаше пред овој ковид бран, пред ковид пандемијава, со некои 6700 достигна бројка, за сега да е 5100 отприлика. Меѓутоа, со најави дека еве повторно некои од тие погони, повторно од автомобилската индустрија, ќе започнат со работа, така да е еден од главните мотори на вработувањето во Битола. Тука и рек Битола, секако, традиционално со некои 3000 и скоро и 500. Не само тоа, Кромберг и Шуберт вработува и голем околу неа потенцијал на фирми кои со кои се соработува, кои имаат бенефит од таа соработка. Преку 3,5 милиони евра месечно по основ на придонеси и плати се влеваат во битолското, пелагонското или преспанското стопанство, зашто тие луѓе тука и трошат. Може ли во градот на струјата да снема струја или да нема струја? Па видете, како со оваа енергетска и економска криза, Битола доста осети во делот на делувањето и на локалната самоуправа и на сите други субјекти. Големите стопанственици во Битола мака мачат да ги подмират тие нараснати високи цени на електричната енергија, кои се голем импут во нивниот производ. Меѓутоа, да, знаете како, зелената агенда на која сега е и цели Европа, барањете нови алтернативни извори се може би иднината на тој регион, макар да, велам, треба дебело и длабоко да се размисли што понатаму, како ќе оди таа трансформација во таа зелена енергија, зашто рек Битола е навистина потенцијал кој врзува огромен број вработени околу фирми кои гравитираат околу рек Битола. Евидентно е галопирачкиот раст на цената на енергенците. Каква е моменталната состојба на општинската каса? Она што знаме е дека вашиот предходник ја оставил во релативно добра кондициска кондиција. Па добро, да. Состојбата од поднос на тој дел е, можем да кажем, ајде стабилна. Редовно се подмируваат и побарувањата и на граѓаните и доспеаните обврски. Редовно ги сервисира Општина Битола, барем за сега. Меѓутоа, импутот, велам, на електричната енергија
ќе направи голем дисбаланс во работењето не само на општина Битола, а тек за останатите помали општини или задолжени општини кои постојат. Ние за тоа знаете секојдневно преку ЗЕЛС реагиравме. Еве еден пример, значи општина Битола ако досега издвојувала, значи минатогодишната септемвриска сметка била околу 1.800.000 на месечно ниво, тука се значи осветлувањето, градското осветлувањето, објектите сите кои ги поседува општина Битола, без образованието, сега е таа цена, последната фактура која потпишав беше на 8.800.000. Кога ја споменувате владата, што очекувате како градоначалници, не само вие, туку и вашите колеги од владата, дотаци или донации? Па дотаци, за да ги санирате на некој начин? Да, субвенционирање на делот, велам, уличното осветлување, делот на јавните предпријатија, например, јавното предпријатие, јавното комунално предпријатие Водовод има огромни, двете сметки беа 16.000.000 за пумпните станици кои спумпуваат вода, значи мора да има, да се најде некаков начин на, дали ќе е тоа субвенционирање, начин да се ублажи овај удар. Велам, школската година е во полнек. Како е еколошката состојба во градот на Конзулите пред се поради рек Битола? Загадувањето е рак рана на сите во Македонија и тоа генерално се решава со големи капитални инвестиции во делот на гасификација и топлификација. Рек Битола е стара приказна, не е ништо ново, ние инсистиравме на поставување и како советник во изминатата генетура на електростатски филтри кои беа ветени. Рек е тоа што може да го направи, рек екзистира таму и тука нема бегање во овој момент. Меѓутоа, гасификација, топлификација на ниво на Македонија се проекти кои треба секако да се форсираат. Тие беа запоставени изминати ве 4 години. Во делот на екологијата е големиот проект на прочистителна станица која Битола требаше да ја добие со, тоа е капитална една инвестиција од 30 на милиони евра преку европските фондови, за која бевме и опоменати дека е заден момент. Заден момент е да се таа или реализира, активност која беше, велам, замрена изминатите 4 години. Сега е по фаза на распишување на тендерска документација, тоа оди преку Министерството за финанси. Евалуација од наша страна, представници на Општина Битола ќе учествуваат во евалуацијата на тој проект и негде, здравје Боже, почеток од нината година да се отпочне. Тоа ќе е големо градилиште. Дали градоначалниците, сите досегашни, па и вклучувајќи вас, сте зависни од одредени бизнис групации кои се поврзани со рек Битола? Нашето мото на почетокот е ние дојдовме да работиме, а не да заработиме. И како професија, и како со бизнис структурите, не може ништо да ме поврзе, освен отворената врата за сите оние кои сакаат да работат. И затоа со таа намера сме да го почнеме и генералниот урбанистички план, во кој многу работи веќе ќе ја дадеме една слика на Битола, каква очекуваме да ја видиме во наредниве десетина, барем години. Како би изгледала Битола по завршувањето на вашиот прв мандат, со надеж дека може би ќе бидете кандидати за втор мандат? Видете, како велат, прво да скокнеме, па да кажеме, оп. Наше е да работиме, се нафатив нова одговорна, тешка работа, голема доверба на граѓаните беше искажана за ова опција и за, ајде да кажам, представникот, за градоначалникот на ова опција, репрезентот. Ќе настојувам, она што го работев порано и името, ликот, довербата која имам кај граѓаните да ја задржам и понатаму. Достапност и отвореност е основата на се. Вие не можете да се затворите само во кабинетот, вие мора да комуницирате со граѓаните. Тие тоа го бараат, бараат да ги кажат своите маки, своите проблеми. Во таа насока имавме и отворени денови за граѓаните. Направивме доста идеи се слеа, нивни побарувања, меѓутоа и навистина суштествени проблеми кои до сега немале каде да ги пласира. Така да не размислувам толку долгорочно, актуално е сега она што се. Тони Конјановски, што беше предизвикот за вас како епидемиолог
da se kandidirate i da budete gradonačelnik na jedno od najgolimih opština u državi? Pa vidite, повторно ќе речеме. Може би тренд беше, бидејќи изборите коинцидираа и со пикот на пандемијата, па многу ми навелеа дека докторите се најомилени или имаат најголема подршка кај граѓаните. Па може би вашата партија матична ВМРО-ДПМНЕ играше на опцијата на сигурен победник, а тоа е доктор Тони Конјановски. Да видите, кој беше мотивот? Ви кажав, долго сум во политиката, меѓутоа не сум одел со амбиции дека нешто мора да се биде. Мотивот е да се помогне на државата во овие тешки моменти. Во разговор со помладите, со младата генерација, отпочнувајќи од моите деца, кои се тука до сите останати, им кажувам, мора да го избереме најдоброто. Мораме да ги потикнеме младите. Мораме да прво да овозможиме ние по старата генерација да овозможиме услови за нивно установање и работење тука. Мора да им дадеме мотив, мора да бидеме ликот, светлиот пример кој тие ќе го пратат. Мораме да оставиме нешто, мораме да се подметнеме, мора да подметнеме рамо. Доста е седење лагодно, како да кажам, во својата фотеља и да кажувате како нешто не чини и како нешто не функционира. Запрегнете ги ракавите и повелете да работиме. Затоа велам и во општината, вратата на сите е отворена, јавната администрација има полна слобода во делот на работењето, тоа го веќе го видоа, меѓутоа работат сите. Мора да работат сите. Политичка опција не е битна на работното место. Попладне може да работат што сакаат. Меѓутоа во текот на работниот период сите мора да се ангажирани за она што народот ги плаќа. Платите се вистина, ајде да кажам мали, меѓутоа оној кој сака поголема може слободно да каже дека не е задоволен од тоа што го работи да побара работа на друго место. Меѓутоа за тоа што сме платени сите мораме дебело да го одработиме. На крајот постои ли опасност турбаната мафија да го окупира Пелистер? Не. Видете, Пелистер во душата, името Пелистер прво е во душата на сите битолчани. Почнувајќи од спортот до завршувајќи со туризмот. Вчера бевме на утакмица, заедно набивавме сите, за жал не успеавме да одиме понатаму. Меѓутоа, во однос на туризмот, за жал, постои една, знаете како, од една страна сакаме да направиме многу за Пелистер, од друга страна Пелистер си го чуваме како нешто наше, тоа е национален парк и таму не се дава или можностите да се инвестира се многу мали. Е, сега, постојат во подпелистеријето региони во кои треба тие плански документи, значи детални урбанистички планови да се доведат, локални, за да се направи некаков ред во насето безредие и диво градби кои веќе почнуваат да никнува, затоа што општината не била способна да направи детален урбанистички план во делот. Да, ингеренциите во општината се во делот на инфраструктурата, во делот на прочистителни станици, прочистителна станица, водоводи и така натаму во тие подпелистерски села кои се навистина прекрасни. За поголем зафат од делот на никој не се ни обидува тоа да го вети на големи комплекси, скијачки центри и така натаму, тоа е навистина тешко некој да го вети, тука треба навистина и странски капитал и нешто посериозно, макар да Пелистер има големи потенцијали. Ние се уште го користиме за планинарење, за пешачење, скијање, меѓутоа сето е тоа во границите на она што сега за сега постои. Благодарам за извоеното време. Благодарам и вас на поканата. Почитувани гледачи, тоа беше доктор Тони Конјановски, градоначалник на Битол. Нела Витошевиќ е најбараната македонска режисерка во последните неколку години. Со што и да се зафати, силно го бранува вниманието на културната јавност. А во театрите каде што работи, остава хит представи за себе и публика која бара карта повеќе. Едно подруго за релативно кратко време ги имаше представите во Штипскиот и Велешкиот театар, Магбет како драма во МНТ, Странци во Драмски театар, Едвард, Рацен, Ножици, театар за деца и младинци, Мојот маш, диалог со разказите на Румена Бужарова. Во последното дело работи за кој не зборуваме.
Па, за мене театарот е дел од мојот живот, освен што е моја професија, и јас секогаш зборувам дека многу е тенка таа граница меѓу театарот и животот, бидејќи ние професионалците во театарската уметност на сцена представуваме некаков паралелен живот, некакво огледало на случувањата што се проблематични во општеството. Така да можам да кажам дека театарот, исто како и сите други уметности, беше сериозно погоден од пандемиската криза. И еве сега полека некако, особено во летните периоди, почнуваме да се враќаме во некаква си нормала, да кажеме. Сепак 75% капацитет не е исто што и 30%. И верувам дека за брзо време ќе дојдеме до тоа да работиме во некои нормални услови. Она што мене, да речеме, многу повеќе ме интересира во однос на театарот сега, се самите теми кои што театарот сега треба да ги обработува. Бидејќи кризата, мислам дека во фокус сега го стави човекот, ги стави малите луѓе. И јас, размислувајќи изминативе 2 години, со што треба да се занимава театарот денеска, се повеќе мислам дека единката се сврте некако кон самата себе, кон собствените проблеми, кон собствената екзистенција, и мислам дека таа трка со времето некако се успори и дека сега луѓето едноставно се многу повеќе посветени на меѓусебните односи, на односот со партнерот, на некои аспекти меѓучовечки кои што предходно сме ги заборавиле. Со представата «Мојот маш» гостувавте во Лјубљана неодамна. За оние кои ја немаат погледнато, станува збор за проект работен по расказите на Румена Божаровска. Меѓутоа имаме и авторски монолози на сите оние кои што учествуваат во представата. Играат 5 актерки и 3 актери. Колку низ работата со овие актери успеавте да дојдете до одговорот дали се зацврстуваат стегите на ова конзервативно општество или пак почнуваат да попуштаат некако? Да, па не е новост дека ние живееме во една строго патриархална средина, и во таква една средина, кај што е доминантна таа машка струја, да кажеме, таа машка енергија, тој обстанок на посилниот, таа средина едноставно е токсична, е страшна, и што побрзо ѕидовите на тие табуа попукаат, што побрзо се изљупат, мислам дека тоа побрзо ќе дојдеме до сите оние прљавштини што се позади тој ѕид и сите оние слоеви кои што полека-полека треба да ги љупиме, прво да ги детектираме како проблем, па потоа да ги излупиме, за да почнеме со некакви нови почетоци и некако да тргнеме во некои промени нанапред. Дали попуштаат конзервативните стеги? Не знам. Не сум сигурна дека попуштаат. Меѓутоа, она што јас сметам дека треба да го правам и што е некаков мој позив во работата, е да ги разобличам тие конзервативни стеги, да зборувам гласно за нив, и преку мојата работа, преку прикажување на театарската сцена на тие токсични ситуации, на тие тажни приказни, понекогаш и комични, да едноставно пробам да ги отворам проблемите и да ги прикажам многу интимно, многу емотивно пред публиката. Впрочем, во мојот маш за тоа ние користиме и монолози, кои што се на самите глумци, кои што се нивни лични интимни приказни, бидејќи мислам дека на тој начин публиката интимно многу повеќе се поврзува со проблемите за кои зборува Румена. Се разбира, тие монолози се произлезени од расказите на Румена Божаровска, односно од темите кои што таа ги отвара. И мислам дека е направен еден многу добар спој, бидејќи разказите на Румена на еден многу, како да кажам, многу изострен, фин
начин ги, ги отвараат проблемите и табу темите. И едноставно ние во тој спој со емотивните приказни, нашите интимни, мислам дека многу, многу фино допираме до публиката и мислам дека таа добива чувство као да е на една сеанса психолошка, каде што и доаѓа после тоа и таа да сподели некоја своја приказна и да отвори некој свој проблем. Витушевич, по вашата посета на Словенија со представата «Мојот маж», во театарските кругови се зборува дека сте добиле работа на ангажман во Словенија. Тоа театарджиите се шегуваат малку на ваша сметка откако остваривте голем успех во Словенија или има нешто вистина во сево? Па да, има вистина во сето тоа, но би сакала прво да се фокусирам на овие проекти што се тука да ги завршам, па потоа понатака да кога ќе отпочнам тој проект, ќе дојдам повторно во вашата емисија и се надевам ќе можеме успешно да разговараме и за таа, за тој иден проект кој што верувам ќе се реализира. Покрај «Мојот маж», меѓу последните проекти на кои работевте е представата «Работи за кои не зборуваме». Проект инспириран од интимни, анонимни сведоштва. Вие во една прилика велите «Во еден момент кај мене емотивно се прели чашата и морав да дадам пауза од 2-3 месеци за да се исчистам од се оно што го прочитав, мислам на сите сведоштва што сте ги добиле, нели, во тој процес на работа». Се слушали крикот за промени, работејќи на овој проект, добивте различни приказни? Искрено, ние кога го направивме проектот и кога го распишавме повикот во кој што побаравме публиката, односно било кој поединец да сподели со нас некоја своја приказна која што ја потиснал длабоко во себе од одредени причини, дали зато што се плашал дека системот нема да му даде одговор, дали зато што се плашал да едноставно сам со себе се соочи со тој некој проблем. Ние искрено не очекувавме дека ќе наидеме на толкав одзив. Прво, јавноста многу го поддржа проектот. Второ, многу луѓе се охрабрија да споделат со нас приказни. Едноставно, после представата, има луѓе кои што навистина ќе се охрабрат и ќе ги споделат своите приказни, макар на психолог, макар јавно, макар тоа ќе направи некоја подрастична промена, ако допратнеле до пошироката јавност. Меѓутоа, се надевам дека да допреме дури и до тројца луѓе, мислам дека ќе биде некој значаен успех и за мене и за целата екипа. А премолчуваме многу како нација? Па премолчуваме, да. Ние сме... Знаете, јас мислам дека сме ние едно обштество кое што е многу нашминкано, кое што се плаши да ги демаскира проблемите, кое што е завиткано као една спакувано во една убава шара на хартија. Меѓутоа, ако ќе отворите таа хартија, од внатре ќе излезат црви. Или, например, кога ќе ја тргнеме шминката, ќе се види правото лице, кој не е така убаво, него е... Малце грдо, малку остарено, малку има некакви ранички. И сега, кои се механизмите да се демаскираат тие проблеми? Кои се механизмите да едноставно се тргне напред кон некакви промени? Мислам дека секој треба да погледне од својата професија, од себе си да тргне и да оди понатака како да најде механизам како да ги разобличи. Јас ја имам таа среќа да ја имам уметноста како алатка, да го имам театарот и пробувам да го искористам за да едноставно поттикнам некаква промена во општеството. Како успеавте си во овие години да го задржите смелиот пристап во работењето? Имавте некакви притисоци, да речам, досега? Па еве, веројатно заради тоа одење по тенка жица. Јас... Никогаш не сум сакала да бидам во некоја комфорна зона. Секогаш сум сакала да излезам од таа комфорна зона. Дури мислам дека и кога бе во средно школа, стално сум била од оние студенти, ученици што размислуваат малку out of the box. Никогаш не сум се вклопувала до крај во средината. Секогаш некако сум штрчала на овој или на оној начин. И мислам дека кога...
едноставно размислувате во некакви поинакви правци, секогаш е битно да си го најдете своето место под сонцето. И јас во тоа земање ризици, штрчање во средината и размислување на малку поинаков начин, своето место го најдов баш во театарот. И тоа е моето место на слобода, тоа е мојата слободна зона. И во таа слободна зона јас можам да правам буквално што сакам и да кажам што сакам. Затоа што во принцип сум човек на кој што слободата му е многу важна како категорија и ако ја немам, онда не би се снашла. Витушевич, ви благодарам за денешниот разговор. Фала и на вас. Добро вечер на сите пред малите, големите, средните екрани, компјутери, лаптопи, мобилни телефони, таблети. Иначе и да гледате, ово е нереално со Моджо, додуше не знам што е по-нереално, дали ова рубрика или реалните, оригиналните вести, но добро, како иде, то треба да одлучите вие или некој психијатар, то не е моја работа. Денес ова рубрика ја почнуваме со вести од спортот, имено министерот Тупанчевски е фатен во офсайд. Тој велеше дека имал сметки, па ние баравме кај се, има, нема, дај ги не ги давам, држ не дај. На крајот не даде, затоа што немало сметки, пошто било бесплатно од ФФМ. И нормално за бесплатно нема да му издадат сметки кој дава за бесплатно сметки. А и нема потреба нешто да се казнува, пошто нити е прв што лажел, нити последен. Не краделе кој стигнеле, не лажеле кој стигнеле, се за 1000 евра ќе правиме проблем. Мислам, смешно е. Не украдувај појќе. Така да, министре, терајте вие, слободно, сега има Лига на шампиони, ќе ја пуштиме и таму, ќе ја пуштиме во Катар. Ако се заинтересирате за кошарка, можеме и на НБА, не е никаков проблем. Сега да одиме со другите вести од СДСМ Верзумот, всичко е добре тука. Ева, па ќе може да видите, владата вика дека со тие мерки, сите, секој семејство штеди по 4000 ни балце, ни помалце, ни повеќе, месечно. Кој се додат на то другите заштеди, може да стига и до 700 евра минимална плата. Ние не ги осеќаме тие заштеди, нормално, затоа што тие не ги чуваат онако детски роден ден. Па ќе не ги дадат со тек на време, да не, најнаш да не се здисаме многу пари, пари да се депувачка. Владата не сакаме, не сака да се, да сме оттепаме ни минимална плата с голема пензина, или дарче, шо не. Сепак во тој прекрасен СДСМ Верзум има некои зли влијанија, надворешни влијанија, темни сили, која почне да штрекуват. Почне да штрекува администрацијата, почне да штрекуват настаниците, пошта, железница, земјоделци, неземјоделци, вработени, невработени, доктори. Доста се, колку појќе да штрекуват, мислам, кој ќе остане. Неинтересен е штрекот на администрацијата, нормално тие ќе штрекуват со неработа. Нема да работат 2 сати во денот, за разлика од нормален ден, кога не работе 8 сати, што е нешто, дури тие направиш и жртва, тој штрајк што не работа ќе биде од 10 до 12 во времето кога им е пауза. Значи, од паузата дела само да се изборат за своите правдини. Денес штрекува и докторите, сакат поголем, сите сакат пари, ама няма, няма. Мислам, велат дека няма, него има, например, зависи за шо. Ќе имаме воени оклопни возила, може да нема да имаме, не знам, пожарникарни, шокени се, ќе дојат австрици, словенци да гасат. Не сме будали ние и ова ќе помини со еден ручек, шо ќе ти е да ги возило да купваш. То треба бензин, треба вода, треба чуда. После то се дешава една ситуација со Русија, каде што руски агенти ни се мешале во љубовта со бугарите. Имено тие се јавувале по телефон во Бугарија, викале дај не ги пуштајте овие во ЕУ, со цел да не дестабилизират. И руските агенти биле против договорот со Бугарија. Што значи дека во Македонија има прилично многу руски агенти. Не може така вече, не може сите руски агенти да се. Бујар Османи рече ќе ги брка, што е нормално, пошто не сме да не се мешат во внатрешни работи. Никој. Освен бугарите, што ни го пишат уставот, ама тоа е тоа. Љубовта со пари не се купува. Нашите, од другата страна, нашите агенти, нашите прогресивни сили викат, дека, например, ево, цар Самуил не бил битен, било тоа пред 12 века. Ни Стојан Андов не памти што било тогаш. И тука се постравува многу логично прашање, ако не е битен цар Самуил, зашто им е битен на бугарите? Размислете малку, тоа може заедничка историја нешто и такнува.
Небитно е, ама е битно. Како и да е, да видиме што се дешава од другата страна во ВМРО верзумот, таму е се мирно и лагодно, мислам, немаат ни потреба тие да работат, пошто ево СДСМ да само работа да ги донесат на власт. Тие може да накриват капа, ево, Мицковски има и накривено капа, може да видиме Сорбан се слика, си прави селфин из Будимпешта, може им однесел на Груевски нешто, ајвар, ракија, домашна нешто, ако се зажелил, не знам, чевли нови да не му се скинат и Будимпешта е сепак по-скапо, тука има поевтини работи. Битно тој си шета, всичко е добре во Државичево, цените растат, али не се секираме за ништо, пошто пари и онака нема. Од тука ја одјавуваме емисијата и ви закажуваме нова средба за 7 дена во исто време. Петок, 20 часот и 45 минути. Довидување од Белград.